Астрид Линдгрен, Пипи Дългиот Чорап, трет дел, глава 20. Пипи се симнува на остров. Островот Гула Гула, право пред нас, извика Пипи едно сончево утро стојки на бродот. На себе имаше само мала марама околу половината. Пловеа со денови и ноки, недели и месеци, по разбрануваното и помирно море, под светлината на месечината и звездите, по темното заканувачко небо и по силното сонце. Да, пловеа толку долго, што Том и Аника рече си заборавија како течеше животот дома во малото градче. Нивната мајка сигурно ќе беше вџашена да ги види сега. Ниту трага од бледите образи. Здрави и сончани од сонцето, се качуваа по јажињата вешто како Пипи. Од облеката постове постепено се ослободуваа, бидејќи климата стануваше се потопла, и децата, претопло облечени, со по две подкошули додека пловеа по Северното море, сега беа две мали голи и сончани дечиња со марами околу половината. О, колку ни е прекрасно! Се воодушевуваа Том и Аника секој утро кога ќе се разбудеа во обратската кабина која делеа со Пипи. Пипи со сигурна рака ја водеше Хопетоса, меѓу најопасните подводни гребени. Најпосле му дојде крајот на патувањето. Островот Гула Гула право пред нас. Пак викна Пипи. И навистина се доближуваа до островот под зелените палми, окружени со темносината вода. По два часа, Хопетоса застана во еден мал залив на западниот дел од брегот. На брегот се имаа собрано сите гулагуланци, мажи, жени и деца, очекувајќи го својот крал и неговата црвенокоса кирка. Кога мостот од бродот се спушти на брегот, се слушнаа бурни викања. Усам кура, кусом кара. А тоа значеше, добро ни дојде, дебел, бел поглавицо. Кралот Ефраим се симна на брегот со кралско држење, облечен во својата парадна престилка, додека Фридолф, од командниот мост ја свиреше на усна хармоника новата химна на гулагуланците да му ракоплескаме на нашиот бел Ефраим Дебел. Крал Ефраим ја крена раката во знак на поздрав и извика «Муони манана», а тоа значеше «Здраво да сте ми». Понив на брегот стапи Пипи. Го носеше и својот кон. Тогаш меѓу гулагуланците се создаде врева. Навистина, тие слушаа за неизмерната сила на Пипи, но сосема беше поинаку да се види тоа со своји очи. Том и Аника весело се симнаа по Пипи на брегот, а тоа го стори и целиот екипаж. Гулагуланците не го симнаа поглед од Пипи. Тогаш капетанот Долгиот Чорап ја крена и ја стави на своето рамо, за да ја видат подобро и повторно настана вревење во толпата. Но набарзо потоа Пипи го крена капетанот Долгиот Чорап на едното рамо, а конјот на другото, тогаш вревата се претвори во ураган. Гулагуланците не беа повеќе од 126 лица. Тоа се отприлика толку поданици, колку што може полесно да се владее со нив, рече кралот Ефрем. Сите живеа во мали пристојни колиби, сместени меѓу палмите, а најголемата најубавата колиба му припаѓаше на кралот Ефрем. Екипажот на Хопетоса исто така имаше своји колиби, во кои престојуваа додека Хопетоса се наоѓаше во малиот залив. Всушност таа сега многу често стоеше таму. Само кога ќе се укажеше потреба да се отплови од еден остров до друг, 50 милји на север, затоа што таму имаше продавница во која можеше да се купи бурмут за капетано Долгиот Чорап. Една многу убава, потполна нова колиба, исто така под кокосова палма, беше наменета за Пипи. Тука имаше доволно место и за Том и Аника, а пред да им дозвола да влезат во колибата и да се измијат по долгиот пат, капетано Долгиот Чорап сакаше нешто да им каже. Тој ја зеде Пипи за раката и повторно ја одведе до брегот. Тука, рече покажувајќи со свој дебел показалец, тука дојдов по оној бродолом, кога исчезнав во бурата. Гулагуланците, во знак на сеќавање на овој значаен настан, подигнаа спомен плоча на тоа место. На плочата беа врежани на гулагулански следни зборови. Преку морето ширно море, преку големото ширно море, ни доплива нашиот дебел бел поглавица. Ова е местото на кое исплива во времето кога
цвета лебното дрво. Нека не биде исто така дебел и силен како и кога дојде. Капетанот на огиот чорап лесно им го читаше на надписот на Пипи и Томи Јаника, а гласот му затреперуваше, потоа тој бучно шмркна. Сонцето веќе заогјаше, подготвувајќи се да исчезне зад големото бескрајно јужно море. Гулагуланците со тапани го повикаа целиот народ на прослава средесело. Таму беше поставен престолот на кралот, направен од бамбусова трска, украсен со црвени цветови. На тој престол седеше кралот кога владееше. Гулагуланците во меѓувреме за Пипи изградија нов престол, кој го ставија до престолот на незиниот татко. Да, на брза рака направија и две мали столчиња за Томи Јаника. Тапаните се посилно се слушаа кога кралот Ефраем со радост го зазеде своето место на престолот. Својот обичен костум го имаше заменето со кралска облека, со круна на главата и со здолниште од конов, со гердан од ајкулини заби околу вратот и со масивни прстени околу зглобовите на нозете. И Пипи удобно се смести на својот престол. На себе имаше мала марама околу појасот, но за оваа свечена пригода во косата стави неколку црвени и бели цветови. Тоа го стори Јаника, но Томи не. Никој не би можел да го натера да стави цвеќе во косата. Кралот Ефраим беше подолго одсутен од својот престол, па затоа сега се пати за работа силно да управува. Во меѓувреме, кон престолот на Пипи се доближија малите црни гулагуланци. Од некоја неразбирлива причина си имаа увртено во главата дека белата кожа е многу поубава од црната, па доближувајќи се до Пипи Томи Јаника, чувствуваа големо почитување. Осем тоа, Пипи беше и принцеза. Кога сосема се доближија до Пипи, сите во ист миг се фрлија на колена, допирајќи ја земјата со челото. Пипи вешто скокна од престолот. Што гледам тука? Запраша таа. Зарем вие си играте трагачи? Чекајте, јас би сакала да си играм со вас. Пипи клекна меѓу децата и почна да душка по земјата. Ми се чини дека тука претходно биле други трагачи, рече таа по неколку мига. Бидејќи тука нема ништо друго освен една игла за копчиња, во тоа ве уверувам. Потоа Пипи повторно седна на својот мал престол, а децата што таа седна, повторно се поклонија на земјата. Да не сте изгубиле вие нешто, деца? Праша Пипи. Бидејќи тука навистина нема ништо, би можеле да ги кренете главите. За среќа, од капетана долгиот чорап, кој сепак престојува подолго време на островот, некои гулагуланци научија помалку од неговиот јазик. Се разбира, тие се уште не ги разбираа зборовите препродавач или неранимајко, но многу други зборови сепак ги фатија. Децата во текот на времето ги научија наједноставните зборови, како например барканица и слично. Едно мало дете, кого го викаа мака, прилично го имаше совладано јазикот на белите, бидејќи имаше навика да се вртка околу колибите на екипажот на Хопетоса и да го слуша нивниот разговор. И едно убаво сладко девојче, кое го вика Муана, исто така имаше доста научено од јазикот на капетана. Мака, значи, се обиде да ја објасни на Пипи зошто сите деца клечат пред неа. Ти многу убава бела принцеза, рече тој. Јас воопшто не сум убава бела принцеза, изјави Пипи половина на гулагулански, а половина на мечиниот јазик. Јас бидам само Пипи долгиот чорап и сега веќе не давам ни пет пари за ова престолно наследување. Го рече тоа и скокна од престолот, а истото го стори кралот Ефрем, кој за тој ден имаше завршено со владењето. Кога сонцето како голема црвена топка потона во јужното море и кога небото го покрија ѕвездите, гулагуланците запалија огромен оган на плоштадот на славење на владата и почнаа да играат околу огинот. Кралот Ефрем, Пипи, Томи, Јаника и екипажот на Хопетоса седнаа на меката трева да уживаат во играта на гулагуланците. Екот на тапаните, необичната игра, ретките мириси на илјадниците непознати цветови од джунглата, сјајното ѕвездено небо над нивните глави, блискиот шум на вечните морски бранови, сето тоа разбуди чудни, дотогаш непознати чувства кај Томи и Јаника. Овој остров е прекрасен, им рече Томи подосно на Пипи и Јаника, додека се вовлекуваа во своите легла во малата пријатна колиба под кокосовата палма. Јас го мислам тоа, рече Јаника. А тебе, Пипи, како ти се допаѓа тебе островот? Но, Пипи,
која но пипи, која лежеше молчешком со стапалата на перницата според својот стар обичај, изговори тивко само пет збора. Го слушам шумот на океанот.